Добро утро за нашите гледачи на Канал 5 телевизија и Здраво Македонија. Ово утро во вашиот дом ќе донесеме интересен разговор на тема свинска маст. Колку истата имаме тргната од нашата кујна, а колку може да биде интересна и здрава за користење, секогаш се советуваме со нутриционисти кои најдобро знаат да ни го споделат истото. Ово утро наша гостинка нутриционист Нади Целиевска. Добро утро. Добро утро на вас и на сите гледачи. Интересно е да ја ставиме на агенда свинската маст. Па споделете ни колку треба да ја вратиме во употреба и колку нутритивната вредност на свинската маст некогаш и денеска треба да се потсети само македонската јавност. Па, идејата всушност за овој разговор беше тоа дека реално ние имаме традиција на користење на свинска маст, не многу одамна. Меѓутоа пред едно 50 години свинската маст како да беше ставена во црвената зона, односно во непожелни масти. Што се однесува до хемискиот состав на свинската маст, тој е многу специфичен и можеби гледачите ќе се изненадат како го споредиме со нешто друго. Например, свинската маст нема трансмасти, тоа се оние од кои што се плашиме и против кои се бориме. Тие имаат 40% заситени масти и 60% незаситени масти, делува вчудено видувачки, меѓутоа така е, од кои што 10% се полинезаситени, а другите 50% се мононезаситени. За споредба, маслиновото масло е се уште најдобро, тој има дури 80% незаситени масти, значи само 20%. Но ајде да го споменеме кокосовото масло, кое што има полош масен профил од свинската маст, тој има дури и повеќе од 60% заситени масти, што значи дека ако путерот веќе добро го познаваме и почнуваме почесто да го користиме, во однос на путерот свинската маст може би има и некои предности. Секогаш има за и има против. Што е за? За е дека сепак во свинската маст има повеќе D-витамин, отколку што има во другите масти, но најдоброто нешто е во свинската маст, што во оние масти заситени, имаме таков хемиски состав кој што поднесува неверојатно високи температури без да го промени својот хемиски состав. Тој го почнува своето димење дури на 250 степени Целзиусови. Што значи дека оние опасни алдехиди, масни пероксиди, слободни радикали, кои што денеска милуваме да ги кажеме, не се создаваат. Има специфична густина, не навлегува во намирницата толку колку другите масти и масла. И кога станува збор за одредени видови на термичка обработка, свинската маст е секогаш најдобро решение. Например, и кај нас во деловите од Источна и Јужна Македонија, одредени намирници, како риба, како компир, до ден денес се пржат во длабока свинска маст. Сепак, морам да ги нагласам и негативните работи. Негативните работи се дека се работи за енергетски густа намирница, висококалорична, што значи дека неговата употреба треба да биде лимитирана. Исто така, реупотребувањето на свинската маст е непожелно, бидејќи и таа оксидира. И треба да знаеме каква свинска маст користиме. Бидејќи масните депоа на секаде, па и во животинскиот свет, впрочем и кај нас луѓето, се полни и се место, се депо на одредени хормони, на одредени токсини и така натаму. Останува последно да кажам дека таа е најдобра да се користи свежа, што значи дека повремено може да се намачка, налепи да се зачини со зачини. Таа нема вкус, иако сите се жалат дека има, значи добрата свинска маст нема вкус, нема мирис. Е одличен конзерванс. Всушност, кај нас традицијата и вели дека ние сме ја користеле со векови како конзерванс. А и традиционалната македонска медицина ја користи свинската маст кога треба да третира одредени заболувања. Заклучок. Повремено свинска маст можете слободно да ја додадете во сарма, која што долготрајно крчка, во подварок, онаму каде што имаме висока температура, повремено, во мали количини, секако е поздрава од обичниот зејтин.
Надица, ви благодарам што ете оваа намирница која е долго време во македонската традиција ни ја вративте и не потсетивте дека може да биде добра доколку секако се користи ограничено и во умерена дози како што и секоја намирница. Ви благодарам многу. Ми беше задоволство. А вие, доколку сакате да подготвите нешто вкусно, особено она што традиционално долго време го крчкаме, не плашете се. Направете го тоа со свинска маст која е долги години во македонската традиција и во она што некогаш ќе не наврати на нашите баби, дедовци кои и те како многу си ги сакаме. А вие и натаму останете на Канал 5.